Голема поддршка за системот Безбеден град и законот кој треба да забрани пушење на јавни места, покажува вториот дел од анкетата на Market Vision за МКДМК. Речиси 45% од граѓаните кои живеат во градови каде се поставени сообраќајни камери сметаат дека системот е одличен и потребен. 31% сметаат дека се потребни измени, а 20% од граѓаните не го поддржуваат проектот на МВР. Две третини од испитаниците во чие место на живеење не е применет овој систем ја поддржуваат идејата за поставување камери и во нивниот град. Токму имплементацијата на овој систем во што повеќе градови е најчестиот предлог на граѓаните на прашањето какви измени треба да претрпи проектот. Дел од граѓаните сметаат дека е потребно да се подобри сообраќајната сигнализација или камери да се поставуваат само на критични точки, а не на секаде. Над 83% од граѓаните се запознаени со предлог законот за забрана за пушење, а мнозинството од нив, односно 65,5%, поддржуваат да се забрани пушењето на јавни места, додека близу 27% се против. Анкетата го мери задоволството на граѓаните од работата на градоначалниците по 5 месеци од нивниот мандат. Секој втор скопјанец е задоволен од работата на градоначалникот Торце Ѓоргиевски, додека речиси 45% не се задоволни. Две третини од граѓаните сметаат дека Ѓоргиевски веќе ги спроведува дадените ветувања на изборите. На ниво на држава, 56% од граѓаните се задоволни од работата на своите градоначалници и сметаат дека ги спроведуваат предизборните ветувања. Сепак во сите општини, граѓаните бараат поголема ажурност за справување со хигиената, која ја сметаат за најголем проблем. На второ место е јавниот превоз, потоа урбанизацијата, паркингот, кучињата скитници и загадувањето на воздухот. Вчерашниот дел од истата анкета пак, која го мереше рейтингот на партиите и политичарите, и денеска е тема на меѓусебни обвинувања. Филипче е политичар на кој му веруваат едвај 3,6% од граѓаните, додека СДС како политичка партија има доверба од 4,9%. Со овие лоши политики и односот кон граѓаните и медиумите, и овој рейтинг им е добар. Филипче и СДС говореа дека на рейтинзите има пад во довербата на граѓаните кон ВМРО-ДПМНЕ, а кај СДС се зголемувала таа доверба. Но, како и секогаш, уште една лага на СДС се распрсна како меур од сапуница. Опозицијата и денеска вели дека рейтингот на власта расте заедно со растот на цените за живот. Цените до плафон, рейтингот до плафон. Во маркетите шока, во фрижидерите на граѓаните празнина. Доаѓа Велигден, следат подготовките. Е, тогаш секое македонско семејство ќе го провери рейтингот на власта директно во својот фрижидер. Нема поголема анкета од оваа. Нема поголема вистина за рейтингот од празната трпеза, стои во писменото соопштение на СДСМ. Анкетата на Market Vision е спроведена од 2 до 18 март на репрезентативен примерок од 1200 испитаници. Деспина Тодоровска, Сител телевизија.